Здраво, ова е 122-то издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Папича на Мунија Медур, во кој станува збор за настани кои се одвиваат во Алжир во 1997 година за време на граѓанската војна која одзела 150.000 животи. Превласт во државата имаат терористички групации со намера да наметнат исламски поредок и архаични вредности. Со помош на примитивните догми се врши голем притисок врз женската популација, норми кои служат за контролирање на нивните тела и мисли во јавниот простор. Во оваа диктатура се јавува револт кај Неџма, односно Папича, глумена од Лина Кудри, млада студентка која е страстен љубител на мода, која има за цел да ги организира девојките на факултетот да подготват една модна ревија, кај што ќе може слободоволно да го експонираат сето тоа што го забранува државата. Папича е многу содржајно дело. Најпрвин, без разлика дали гледачот е запознае со политичките текови во Алжир во 90-тите, на многу економичен начин се прикажува судирот на конзервативните наспроти модерните вредности во оваа држава. Законот е во рацете на фундаменталните традиционалисти и тие со помош на насилните методи се обидуваат да го покорат секој обид за манифестирање на слободна волја и склоност кон модерните текови кои се косат со нивните ретроградни убедувања. Тие не само што имаат вооружени војници во своите редови на уличните блокади, имаат и жени облечени во црно кои самоволно вршат упад врз женскиот студентски дом и радикалните поборнички присилно се обидуваат да ја наметнат својата пропаганда, не бара е доктрина. Поставени се плејада на лимитирања за младите девојки кои го диктираат нивното однесување, меѓутоа непокорната и истрајна Неџма, придружена од незините врснички, секојаш наоѓаат дупка во законот, па затоа и се запознаваме со неа додека таа се искрадува од домот, за да може да се пресоблече во забранетиот идентитет и да се забавува во градот, за на крајот на ноќта да мора да се врати во стегите на колоквијалниот живот, кој привремено се обидува да ги избегне. Таа е поборничка за правата на жените, меѓутоа незиниот револт кон опресијата го манифестира преку дизајнирањето на модните фустани, наоѓајќи здрав вентил за незиниот креативен потенцијал и имагинација, сонувајќи дека еден ден ќе може да придонесе во создавањето на подобра иднина за незината држава во секоја боја. Поседувањето на нескротлив темперамент во земја во која се наметнува строг режим ќе ја доведе во неколку неповолни ситуации кај што ќе биде загрозено незиното достоинство, ќе биде нанесена непоправлива психолошка и физичка штета врз незиното семејство, при тоа тестирајќи ја незината волност да се спротистави на тираните кои постојано го крадат незиниот спокој, меѓутоа задржувајќи го својот стоицизам. Во таа борба исполнета со надчовечки предизвици, таа ја има поддршката од пријателките, соборничките кои веруваат во идеалите за подобро утре, кои ги застапува Неџма и се желни да ги спроведат на дело по цена на нивниот живот. Тука надвиснува девизата на филмот дека креацијата ќе ја надживее деструкцијата, односно дури и во овие исклучителни околности уметничката творба наоѓа начин да биде оружје за борба против простотилукот на игнорантните ликови. Во ова премреже на конфликти е ситуиран еден coming of age филм во кој младите девојки се обидуваат да се реализираат себеси во прангиите на наметнатиот идентитет од диктатурата, да внесат колорит во сивилото, не само за да бидат символ на еманципираната жена, туку и да ги уживаат поволностите кои ги имаат нивните врснички во САД и Европа, без разлика дали е играње фудбал, трчање по брегот, шминкање или носење на кратки фустани. На некој начин купувањето на увезената облека под маса на продавачот во импровизираниот бутик станува одење кај дилерот по забранетото богатство, кое ја пламнува нивната имагинација со која дизајнираните модели на ревијата, исклучиво со хајки, пренесува силна социокритичка порака во конотација на овој историски контекст.
Не го добивајте впечатокот дека станува збор за холивудизирано Girls Just Wanna Have Fun сценарио, затоа што Папича воопшто нема претензии да биде наивно дело, напротив има неколку запрепастувачки сцени, како што е екзекуцијата во длабок фокус и експлозивните воени сцени, руинирањето на интериерите и загрозувањето на личниот интегритет, се сцени кои ќе останат како горшливи кнедли во вашето грло. Во свет на организирани бракови, тепани девојки и постери на кои власта се заканува дека таа ќе се погреши за изгледот на девојките ако тие не го направат тоа, забележуваме бестрашни војни, од кои дел го изучуваат францускиот јазик за да мигрираат надвор од државата, но дел за да се подобрат себеси и го излечат колективот од ретроградните болести во постојан конфликт со неистомислениците кои применуваат насилство за да го наметнат својот став. Лео Лефевре е кинематограферот кој е заложен за воспоставување на силен контраст помеѓу неонско-сините и црвени светла во ноќните клубови во урбаниот сегмент, наспроти десатурираните земјени тонови во руралниот, кај што неприкосновено го прикажува шокантното насилство. Структурално ова дело, иако има успони и падови, поставено е стабилно на своите нозе и неговото незапирливо течение е сосредоточено од монтажерот Дамиен Кеју, кој не остава празен од во творбата, напротив секоја сцена води кон своја поголема разрешница и го задржува вниманието на гледачот до последниот кадар, задржувајќи и младешката енергија на ликовите преку монтажата. Секојаш радост ми представува кога ќе можам да ја слушнам музиката на мојот најомилен синтвейв композитор на денешницата во еден филм, Робин Кудер, односно Роб, човекот кој што со својот сенаменски синтесајзер умее да ја надополни емотивната палета на карактерите, да го засили исчекувањето и во координација со оркестрациите да ги озвучи неисполнетите стремежи на ликовите во незавидна позиција. Ова исклучително дело ќе биде додадено на прекрасните звуци на Maniac, Revenge, Horns и останатите дела на Роб кои ги слушам на репит. Режисерката Мунија Медур пред незиното играно долгометражно деби има работено документарни филмови, па затоа и наоѓа можност снимањето на рака да го вметне во играната форма за да постигне натуралистички и веродостоен изглед на творбата. Ме радува фактот што партнерот на режисерката, Ксавиер Генс, режисерот на еден од моите омилени филмови The Divide, е составен дел од продукцијската екипа на филмот, согледувајќи ја големината и значењето на ова сиже и овозможувајќи да се реализира филмот во својот бескомпромисен облик. Медур успева и да ја прикаже незавидната социополитичка клима на Алжир и да изгради драматуршко дејствие на ликови кои се впрегнати во неа. Со оглед на тоа што гледачот го следи во чекор животот на Неџма, не е доволно запознаен со предизвиците со кои се соочуваат останатите ликови во делото, што е еден негов недостаток, меѓутоа нивната заемна грижа е јасно потенцирана. Зачудувачка е силата која ја наоѓаат овие ликови соочени со насилството и како се носат со траумите, што е речиси неубедително. Сличен младешки порив во манипулативната телесна политика може да се забележи и во Мустанг. Има причина зошто Лина беше наградена со Сезар, наградата за ветувачка млада актерка и режисерката за деби остварување, која беше прикажана на Канскиот филмски фестивал во категоријата Uncertain Regard, потоа играше на фестивалите во Гент, Варшава, Гетеборг и нашиот Синелис, станувајќи представник на Алжир за интернационалниот Оскар. Папича е моќно филмско остварување за еден непоколеблив, енергичен лик, кој наоѓа начин да се спротистави против малоумната конзервативна диктатура со убавина. Лик кој е подготвен да ја согледа светлата иднина на државата и покрај детеријацијата и континуираното ранување на државата со наметнатиот режим во општество на злоставувачи. Хероите се издигнуваат во исклучителни услови, спротиставувајќи се на тиранијата со креација, што е мотивационен подвиг. Некои крвави дамки нема да може да се исперат од колективната свест. Ако морам да го евалуирам, тогаш Папича од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 122-то издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Посегнете и по останатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!